Нов извештај објавен денеска од УНХЦР, Агенцијата на Обединетите нации за бегалците, во третата четвртина од 2017 година покажува промени во рутите што ги користат бегалците и мигрантите за да стигнат до Европа. За време на последните месеци, морската рута до Грција забележа повеќе движења. Морски пристигнувања во Италија се намалија, а се забележува дека мигрантите и бегалците користат се по различен начин да стигнат до Европа. Според извештајот, за време на третата четвртина од годината зголемен е дел од луѓето кои пристигнале во Италија и тргнале од Тунис, Турција, Алжир, а трите најбројни националности кои пристигнале во Европа преку средоземноморската рута биле од Сирија, Мароко и Нигерија. Во Грција е забележан пораст на бројот на лицата кои пристигнале преку море и преку копно ова лето навака. Во септември, околу 4800 лица стигнале до нејзиниот брег, а тоа е највисокиот број во еден месец, март 2016. Околу 80% од луѓето кои пристигнале по море во Грција се државјани на Сирија, Ирак и Авганистан, од кои 2/3 се жени и деца. Извештајот исто така дава детали во врска со преминувањето од Турција во Романија преку Црното море за време на летото, за прв пат од февруари 2015, како и значително зголемување на бројот на лица пристигнати на Кипар од почетокот на годината. И покрај намалувањето на бројот на преминувања преку централно-северно-западна рута, илјадници луѓе продолжуваат да доаѓаат на очајнички опасни патувања до Европа. Велат од УНХЦР забележуваат се поголема загриженост дека заклучно со 20 ноември близу 3000 лица се проценува дека се удавиле или исчезнале на море, а за уште 57 лица има информации дека загинале на копнените рути во Европа или на границите на Европа во 2017 година. Реалните бројки се веројатно повисоки. Извештајот исто така потенцира тешка состојба на многу жени и девојчиња кои се жртви на трговија со луѓе и на повеќе од 15.200 непридружувани и разделени деца кои пристигнале во Европа досега оваа година. Исто така покажува во извештајот дека движењата продолжиле во текот на претходните месеци, како и известувања за неформални враќања од неколку земји. Овие практики треба да се истражат и прекинат, се вели во извештајот. УНХЦР продолжува да бара поголем пристап до безбедности и легални патишта до Европа, како и преселување во трите земји и соединување на семејства. Исто така е клучно да се осигура луѓето да имаат пристап до азил во европските држави. Многу сме благодарни за придонесите кои државите ги направија досега, но многу повеќе е потребно да се одговори на повикот на УНХЦР за дополнителни 40.000 места за преселување кој беше објавен минатиот септември за бегалците кои се наоѓаат во 15 приоритетни земји по патот на централно-средоземноморската рута, додаваат од УНХЦР.